Ќе се спроведува построга контрола на она што се увезува во Македонија. Согласно Законот за надзор на пазарот може да се забрани увозот на оние производи кои не исполнуваат одредени критериуми, соопшти Елизабета Чингаровска, директорка на Државниот пазарен инспекторат. Она што е посебно важно и што ги засега увозниците, односно тие кои што пуштаат во промет производи, тука станува збор само за производи кои што не се храна, значи непрехранбени производи и производи кои што доаѓаат во контакт со храна, е тоа дека истите тие при влез во Република Македонија мора задолжително да поседуваат документи со кои што се гарантира нивната безбедност, односно нивната сообразност за да може да се пуштат на пазарот во Република Македонија. За поефикасна контрола на сѐ она што се продава, формирано е и координативно тело за надзор на пазарот, кое го сочинуваат државните инспекторати, Министерството за економија и Царинската управа.